таа уличка. Домот на Стефан Стојчов од улицата Глигор Прличев во Делчево, како езеро при пообилни врнежи. 40 години овој човек и неговото семејство мака мачат со атмосферската вода и фекалната канализација, која од целиот рид на населбата Милково Брдо се собира кај него. Пред два дена ние мораше да дежураме тука. Ако не иде вода, еве ги вреќите тука пред нас. Кај што мора да сме во едно заврнување, јас треба да дежурам цела ноќ. Ја не знам дали колкава вода ќе дојде. Спас овој човек бара од општината, но и од сите институции. Револтирани сме, не се знае колку. Ние треба, имам барање, ќе го решат, ќе го решат од Нова година обеќање, ништо и нигде. Си останува постаро, само со лага. Која за гласање не идува. Секој тука, тоа ќе биде, оноа ќе биде, а во тој случај. Маката на ова семејство ја потврдуваат и неговите соседи. Е, па кој има дожд, лезе нека не го подирме плезина. И? Е, па бури се. Па многу вода, нека зова, нека се, па, ево ти кај мене тука. Јас сам повисоко, малку ме одмине. Еле? Да, одмине ме мене. Ама кај него плезина. Тоа е, тие се цевките тесни тука. И таа шахтата горе не може да се обира. И вода, тука вода многу, цело Милково Брдо дава. Како и кога надлежните ќе го решат проблемот на Стоичови, не успеавме да дознаеме. Од јавното комунално не сакаа да го коментираат проблемот на Стефан, а не добивме информација ниту како општината, во чија надлежност е решавањето на вакви проблеми, овој проблем ќе го реши. Инаку, за секој случај, Стефан и сопругата ги чуваат подготвени вреќите песок, како спас за секои наредни врнежи.